Иде еден специјален влог. Бум! Пристигнуваме во Декатлон. Кај пристигнавме? Сврти да видат, сврти. Секако сме многу гладни. Наде има со бурата, со не знам со што ти беше, со шкампи, да, бурата и песто, да. Бум! Наде спрема слики за стори. Главниот се опушта. И добро утро, почнува влогот. Гама. Гама. Се чека главниот. Мето! Мето! О, Мето! Пуштиме уште една? Да пуштиме, бе. Бум! Како сте, луѓе? Иде еден специјален влог. Зошто? Затоа што во овој влог се фичернати многу специјални гости. Одиме брза презентација на екипата. Теодора, лол, old news. Ама new news, Наде и Иван. Се натажи што си old news? Немам коментар. Немаш коментар? Дојде да се гушташ. Иван и Наде се на посета и на гости кај нас во Словенија. И во план се многу работи, така да следуваат многу влогови. Планот за денес е следен. Малку касно се почнува планот, значи имаме дилеј од сат. Сат и нешто. Сат и поради што? Поради FIFA. Не, се извинуваме длабоко, стварно, ама одамна имавме многу, многу passion и моравме да изиграме, да, две-три утакмици, така малку да се разбуди страста, жарот да се распали. Одиме сега прво да спасиме некој добар чадор. Значи, одиме до Декатлон, одиме нешто да доручаме и после тоа одиме на плажа. А после плажата одиме дома, се спремаме, се тушираме, се дотеруваме, ставаме парфеми и одиме во Хрватска. Ама каде не ви кажуваме, останете, за да видите каде одиме. Бум! Пристигнуваме во Декатлон. Главни, ти што треба да земеш? Да се опремиме со папучи. Некои папучи. Дека во авион не собра во Во авион 46 не собирало папучи и мора сега овде да му најдеме. Главни, задоволен си? Топ. Кажи кој број се? По да не кажуваме. Не кажуваме само. 30 и fucking 8. 48-мица, а? GG. Топ. Инаку, респект за цената. Big респект за Декатлон. А Теди тука има сега и најде еден чадор. Така да, 50 плюс UPF, не знам што значи тоа. Заштита од сонце. Битно има вакво облекиче. Убав. Гледаш, овие му се квалитетни затварање. А што боја е, не знаеме. Таква, како облекат. GG. Еве сум GG. Следен кадар доручуваме и после тоа следниот кадар е во акција, пуштено чадорчево. Ја мислам да е мало. Мало? Сепак одлучивме да дојдеме во Lidl и да ги видиме нивните чадори, дека многу мал изгледаше тој чадор кога го отворивме во Декатлон. На крај што одлучивме, Иван? Толку беше чадорот од Lidl. Толку Lidl чадорот. Нема шанса, Lidl чадорот го отвараме, сијалицата од Lidl ја пропушта, а не сонце. Така да најверојатно ќе инвестираме во добар чадор од Декатлон и ќе го видите на плажа колку е добар и дебатираме цело време дали се исплати да земеме поскап чадор, а да е поквалитетен или да земеме, не знам, два или три помали. После се мачкаме со After Sun. И да се мачкаме со After Sun и со кисело млеко. Така да, најверојатно ќе земеме еден добар, сочен, квалитетен чадор. Така да одиме да избереме, имаше таму неколку по 40, 50 евра. Не знаеме што е разликата во нив, така да одиме да провериме кои се вака најдобри, да земеме таков. Чадориште. Жп, што викаш? Чадориште. Баш чадориште. Ќе ги видиме. Ау, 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 ау. Big respect. Да видиме што features има. Значи, 220 сантиметри за четворица. Плюс има за кршење, челиот е алуминиумски, добар, дебел е. Гледаш, има вакво блокаторче. Ама има ти swirl, овој built-in. Built-in swirl има. Џабе го купивме ова, а? Најверојатно да. На сред ревју, вика снимај побрзо, има. На сред ревју ни текна вода дека Ни треба ладна, смрзна. И дека не ни треба сврдело. И ни текна дека не ни треба тоа што е за да го закопаш чадорот, затоа што има, оште многу јак чадорот, ќе го видите, има вградено такво за да го закопаш во песок и да го извадиш. Така да, big respect за чадорот, имаме многу high hopes. Бум! Да видиме како перформираат, екстремен ветер дува, така да не можевме ни чадорот да го наместиме, ама брза презентација на јадењето од Lidl. Тоа е пица? Да, покет пица и имаме со шунка и кашкавал некоја. Ајде да видиме. Оу. Како е? Добро. Ова е екстремен услов за микрофонот да се тестира. Баш екстремен. Замисли, сега стигаме дома е криз. Да. GG. Штета што не може да ме сортиш вјуто. Иван вика да ви го покажам вјуот. Искрено win view. И одиме со пицата, ја имам. Иста како Иван. Добра? Добра. Само кечапо. Може и не е ни кечап, може доматен сире. Тоа е малку чуден. Basic. Ама сочна е. Не е сува. Ама го има вкусот на Lidl во неа. Значи, кога ќе касне дека го да сте во Lidl, ходниците, плочките, све, истиот вкус го има. Многу сме разочарани од чадора. Не, чадорот окей си е, само што многу непромислена работа има направено. Го имаат фиксирано тоа што е за да биде само за песок чадорот. Значи не може тоа да се отстрани, не можеме да го користиме пример на други места каде што не ни треба тоа. Така да најверојатно ќе го вратиме и сме во потрага по друг чадор. Инаку е убавко, дува ветер. Сигурно слушате кај што дува, ама е убаво на плажа. Името и на влогот ќе биде Бараме чадор. Да. Part 1. Потрага по чадор 24 сати. Part 1. Part 1. Најверојатно одиме сега дома и се спремаме за добра пошетка и добар ручек. Бум! Папа! Се натеравме, се пицнавме и одиме за Ровињ. Let's go! Ровињ според мене е најубавиот град, што ни е блиску ептен во Хрватска и што го имаме посетено. Така да одиме таму нешто убаво да ручаме, ама прво ви презентираме нашите снекс за по пат. Некој си Powerade во покушај, зедовме два вкуса и имаме Сникерс. Што ви кажав како се јаде, значи за сега, за сега и за сега. Имате три за сега, не да читате ова што пишува овде за мене, за тебе, за later. И имаме за девојките Gummy Bears. Gummy Bears, да. Еве ги девојките, дај да. Big respect. Иначе ова е ко, не знам, ко поразредено сокче од боровница. Па добро, тоа е фората на овие. Оу, 20 може да. А ова е... Кога че? Пробај. Боле ова. Е, па барем поблаго е. Пиво, ако сакаш. Ова е понеутрално. И еден Сникерс. Сака некој Сникерс? Big respect. Така да, уживајте од кадрите по пат. Ми се гледаме во Ровињ. Кај пристигнавме? Сврти, Давидот, сврти. If you know, you know. Welcome to Ровињ. Touchdown во Ровињ, каде уживајте во монтажата од разгледот од градот. Секако сме многу гладни, главни. Да, да. Така да, брза прошетка. Така да брзо и тераме некаде да јадеме, убав ручек да направиме. I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm unaligned with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. 'Cause I've been dreaming about you. Ooh. I've been wishing that I was next to you. Oh, I've been dreaming of us. Oh, I've been thinking that this is not an either or. Те уплаши кучето, бе? Какви импресии имаш за Ровињ? Многу добри. Убаво, а? Многу, многу. Има прича? Многу има прича. Наде, што ќе кажеш за Ровињ? Многу најс. Ти се свиѓа? Многу ефтен, ефтен, многу убаво. Пристигнавме и најдовме еден ресторан. Мислам, тешко е да згрешите со овакви гостилни тука општо низ Хрватска. Ако има добри reviews на Google, генерално и слики ако има, кога ќе видите, значи дека е добро. Нарачавме каламари, две пасти и чевапчичи, мислам дека имаме, или ќебапи, онашки. Така да, да стигне храната и ви снимам. Ја малце го барам просекот со животно од копно, тоест и Иван малце. Иван има тартуф паста. Наде има со бурата, со не знам со што ти беше, со шкампи, да, бурата и песто, да. Теди има каламарчки. Добри? Нешто кој ќе ги изедам. Викаш? Наде ќе каже мислење, Иван исто. И имаме уште една порција каламарки, затоа што обожаваме каламари. Пастата од Иван. Убаво мириса картофел. Добри се. Добри се. Од другите што имаш пробано? Добри се, добри се. Добар тартофот, само фали сол, убаво рече. Да, сол. Фали сол. Едно каламарче му крадеме на Теди додека да дојдат нашите. Да, вкусно е, само. Испе. Презентација сега на пастата од Наде. Ни направи најдобар бајт. Значи имаме шримпче, песто, паста и бурата. Оу, Наде е машина, значи. Сега ми е криво, јас што зедов чевапчичи. Земи, земи, земи. Ама, добри се. Win-win. Можам да кажам дека во одличен ресторан имаме седнато. Ние одиме да уживаме во јадењето, а вие треба нешто да си земете да јадете. Да не седите гладни као нас. Завршиме со ручекот и завршиме со прошетката во Ровињ. И сега слушаме импресии. Наде. 10 од 10, значи everything. Многу добро. Иван? До сега најдобро. А, да, ова е прво место што го Ма да, прво до сега, ама и најдобро. Ама и најдобро, да. Инаку видите го погледот позади. Чао, Ровињ. Се обидуваме да стигнеме до еден руфтоп во Копје, за да одиме на пијачки. Ама ако не стигнеме, тоа е тоа од влогот. Значи, ќе стигнеме. Нема, It's a must. Нема опција не стигање. Така да се гледаме на руфтопот во Копје. Бум! Наде спрема слики за стори. Не сака да ги рекламира. Главниот се опушта. Теди ужива. Пијачките не смееме да ги пипнеме додека не спреми Наде. Ама си стигнавме на време во руфтопот. Диџејот интересно врти нешто. И еве го погледот. Што би рекол ти, главни, за погледот и за кафичот? Милион долара. Милион долара, а? Наде, approve? Респект. Да, не викаш не. Да. Дете? Се надевам дека уживавте и во ова видео и останете со нас, затоа што ви следат уште вакви и појаки видеа, секако. Така да, одиме да го одјавиме ова видео со едно убаво заедничко живели.